Здраво, јас сум Александар од Македонија. А вчера имав ласерска операција на очите, имав мала миопија и се реши да ја направам операцијата токму тука во Айстар во Турција, затоа што таа е една од најдобрите клиники во Европа, па и во пошироко може да кажем. Дојдов тука по препорака на Сашо Дончевски, Атлантис од Струмица, че денес се чувствувам супер, гледам прекрасно, им препорачувам на сите што имаат проблем со видот, воопшто да не се мислат и да дојдат тука да се направат својата операција.